нешто убаво од музика. Таа е во секој чекор со нас. А уште поубаво е кога старите песни се препојуваат, па од генерација на генерација заземуваат своја трага. А потокму поради тој повод, мој денешен гостен во студиото на Рано наутро е Тони Оцевски, наш македонски пејач кој токму препејува старогрцки песни. И ни доаѓа од Велес. Добро утро, како си? Добро утро. Па добро. Еве поздрав до вас, поздрав до сите гледачи на Канал Плюс телевизија. Добро се чувствувам, пријатно ми е, иако сум за прв пат, ама се осетам како да сум дошол многу пати. Еве, благодарам. Молим. Како е во Велес? Па, Сабелинава свежо така. Ни не досега сонце малку. Сонцето, да, како зима, право зима, ама сепак... Се надевава на малку потопло. Не потопло, да. Па еве, сега кажува дека ќе биде, нели, над 30 и кусур степени, така, па ќе биде сигурно потопло. Така, го очекуваме сонцето. Сонцето, да. Тони, за самиот почеток на овој разговор, а зошто се одлучи токму за оваа професија? Што е она кое што беше одлучно за тебе за да почнеш да се занимаваш со музика? Така. Одлучното ќе видам краток и јас. Значи беше сосема така спонтано. Веќе 20 и повеќе години јас се занимавав со игрорната. Така? Значи 20 години еве официјално ќе кажам игрорец по неколку друштва низ Скопје и Велес. Нели од кешо потекнувам и плюс веќе почнав средното факултетот во Скопје, така, и таму продолжија тие чекори. И според тоа јас таа староградска наша, значи уште од мали нозе јас знаев дома да се попевнам на некои желботеки тогашни, или радија ТВ станици, нели, ќе си пушта, па ќе си пеев, па ќе се застане, па мислејќи дека сум на телевизија, па дека сум на некој фестивал. Така. И од таа, да речам, е добро, длабока љубов кон таа музика. Кон, да, кон музиката, ете сум денес тоа што сум. Така. А која е твојата муса и дали тоа има некоја личност од кого учи и слуша како да чекори по, по музичката патека? Така. Па добро сега, може би од постаро ќе кажам од дедо ми, пошто на кларинет, на гајди и слични такви инструменти свиреше, а од пеењето нема, мислам дека само по себе. Само по себе. Само по себе. И голема упорност се разбира. Па да, нормално. Значи, еве веќе едно CD, второто ми е во подготовка, работам и само работам. Така и треба. Да, благодарам. А секој почеток е тежок, знаеме дека е тежок и кога станува спор за музиката. Хајде да раскажеме малку повеќе на нашите гледачи твојот почеток. Епа, каде Тони за прв пат настапи? Настапив, така. За прв пат, еве ако збориме официјално по телевизија, мојот прв настап беше на Иселенинчи Джубокс. Значи, нели таа одеше секоја недела во живо, исто како кај вас емисијата, од 11 до 13 часот. Таму прв пат ја излегов, значи, во јавноста да ме видат, со Убава Јана. Значи, една прекрасна староградска песна. Така ми е наменет и самиот албум на првото CD, Убава Јана. А по некој манифестацији за прв пат се појавив на Питијадата во Велес, значи, таа е 2011. Така, да, 2011. Кој што веќе јавноста од тогаш више од тој чекор, да кажам, мој чекор, веќе почнаа луѓето да ме препознаваат. Така, па чекор по чекор. Чекор по чекор, да. Секогаш си ги работам работите, без разлика дали било во оваа професија, дали било било која што, јас сум таков тип кој што работам чекор по чекор, скала по скала. Така и најдобро така ми... до исполнување на самата цел. Па да, значи тоа го осеќам така и така го работам. Така. Дали некој од песните допишуваат тебе? Дали можеш да се пронедаш во некој стих? Така, па сега вака, стрикно, ајде да кажам, еве, за првото CD, значи за староградските, тие мене сите ми лежат. Значи, сите ми се посебни, драги, значи не останатите староградски, дека не ми се, значи, овие ми се посебни. Така. А овие сега новото CD што го подготвувам со ново компониране или авторски, да, тука имам некои песни, па понатаму сигурно дека и вие ќе ги слушните. Тоа секако се разбира. Так. А спомна дека имаш два албуми досега издадено. Може ли малку повеќе да поразборуваме за тоа? Може, нема проблем. Колку песни има на првиот албум? На првиот албум има 11 староградски препејани прекрасни песни, значи. Вториот ми е во подготовка, значи официјално уште не ми е издаден. Во него имам некаде 7-8 песни.
од кој што веќе една имам и добиено награда, со мојата драга колешка Нина Николовска од Скопје. Ке стаса поздрава дока не до неја за сигурно. Честитки поздрави до неја, се разбира. Благодариме за најдобар аранжман. Песната е, сега више покојна ни е текстописецот, Драгица Талевски Раковиќ, битолчанка, македонка значи, али живи и работи у Нови Сад, работеше, значи нажалост. И често она знаеше да се јави и да каже дека песната во Нови Сад грми. Значи, од толку песни, значи, нели, па дури да кажем и српски. Така. Радиоторче што е во Нови Сад, секој втор ден ја бараат песната и песната стана хит. Така. Значи, што стварно таа песна и лично и мене, аз знам дека и лично и на колешката, дека добре до нас длабоко, и ете, ја изведовме на Канео колку што можеме, минимум, максимум дадовме од себе све. А пак еве да се надобразам, значи, за првото CD, со работката моја почна со група Virtus. Така. Таа е велешка група, значи, позната пошироко, не само кај нас, значи, пошироко. Така, и со нив исто така ми почна со работката спонтано. Значи, таа со работка продолжува. И понатаму? И понатаму, да. Првите четири песни, па веќе една што видовме, нели, памтиш ли бе, Тодоро, музиката, аранжманот е стритно на група Virtus. Така. Колку автобиографски песни имаш до сега? Автобиографски, значи, 7-8, да кажам. Веќе една подготвувам. Само треба да влезам во студио да се снима и горе-доле некаде 10 до 12, значи не сакам да шпекулирам, ама 10, најмалку 10 сакам да биде на второто CD. Така, ние ги очекуваме следниве песни. Обавезно, нема проблем. Ајде малку да поразговараме и околу твоите препејани староградски песни, а колку вкупно се испејани? И од кога, од каде идеја за тоа? Так, епа вака, значи како што нагласив, желбата моја, нели, со игрорната, али еден миг дојде кога бевме со фолклорно друштво Владо Тасевски од Скопје. Да, еве поздрав и до нив. Во Нови Сад, не, извинете, во Сомбор. Така. На турнеја. Таму бевме и група од Демир Капија, мислам дека беше, и ние од Скопје, и друштво, нели, од, да речам, бивша Југославија. Државите. Имаше некои спонтани работи што некако се случија, некои работи, патувајќи луѓето од Демирка пија некаде пред Белград, автобусот им се расипува, више концертот почнува и мора, нели, програмата течи, не може запирање. Од тука само рекла, имаме 5 минути слободно, ама мора да тече програмата, шо ќе правиш? Најди на кореографот, му рекла, двајца така по-добро што знаат да пеат, да испанат, барам да се потполни програмата. Јас со моја колешка, исто игрорка, позади сцена само 5 минути ја испеавме Калино моме, колку музика да не слушне, така. И во живо ја излегов таму да настапам, што им беше мене прв, да речеме, да, солист, не, па да, солистички настап. Каде што од тие 100-200 души, јас добив еден огромен аплауз. Како се чувствуваше тогаш? Верувајте, исполнето си. Исполнето, да, како звезда. Така. Права звезда. И тоа шаков, штом дојде денот јас да се, да почнам да пеам, да се занимавам со музика, прва што ќе ја снимам, ќе биде песната Убава Јана. И така се случи тоа. И еве, и CD-то испадна, фала му на Господ. И самиот албум, и првото CD со сите видеозаписи ми се. Така да, добре. Така, ти тоа го заслужуваш, се разбира. Благодарам. Која е најголема твоја подршка, која е таа подршка што секогаш стои до тебе? Така. Па нормално пред се моите родители, значи и пријатели се, значи сите така ме поддржуваат, али нормално ако ја немате клучната даска, јас така секогаш се изразувам, не може да почнете некоја работа што ја сакате. Значи мора твоите да има, мислам да имате една потек, една јака подршка, така, која што мислам дека... Семејството па, е најважно. Најважно, да. Така, доаѓа и летната сезона, какви планови има Тони? Дали веќе листата е запишана на настапи? Да, јас сум секаден из Македонија.
па и пошироко. Сега веќе пред нова година, значи пред неколку месеца се вратив од Србија, Белград. Повторно ме очекува исто, таму една како мала мини турнејичка. Така. Па ни секаде низ Македонија, претежно сум западниот дел, да кажам, Тетово, Охрид, Кичево. Па да, и Штип сум настапувал, и по Велес. Кај што ме викаат, јас сум тука. Така. 24/7. Така и треба, да уживаме во твоите песни. Так, да. А случка од некој настап кој секогаш ќе го паметиш, дали можеш да се присетиш? Так. Па случка, тоа беше... Знам дека има многу, но една... Да, има многу, да, точно. Али, да кажам, мисла така пак пред нова година, бев на турнеја во Германија, во Келн. Таа беше турнеја со наши македонци и селеници од Грција, каде што јас не очекував дека ќе дојде до толков број, значи која се најавуваше турнејата ова-она, се кажуваше дека ќе има преку сила до 100 души максимум. Значи кога дојде салата огромна, може уште 200 души дојдоа. И застанувате без див, ама морате, нели, тоа да го изработите. Мора да се успее. Мора да се успее, да. И дури луѓето ме прифатија, иако јас тогаш на такви селенички, да речам, средби, биле прв пат, иначе и претходно имам за нова година настапувано по Германија. Значи дојдоа со мене, се слика, пеат, сакам јас да испеам. Може една строфа да ми дозволите да испеам, нема проблем, еве, повелете микрофонот, пејте. Така да таа ми беше нешто случка што многу позитивни, со многу смеја, што дури верувате... Позитивна енергија, музика. Баш така, значи од 37-8 часа што се пееше, јас мислам дека осетив само еден саат и колегите викаат готово се заврши. Како би се заврши, сега почна се заврши. Е да, почна од 20 часот, а сега е 2 по полнуќ. Ете, така. Така да има други случаи и пред летото, да речам, 2016-то, феноменално си поменав со моја драга колешка исто од Скопје, Билјана, каде што пеевме во Македонски Брод, по речеријата, значи. Така. Таму отидовме случајно, така за црква се работеше збор, одиме, пееме, нема проблем, а си се вративме со сосема, она, убавото, што знаете некојаш пример, кога не очекувате убави нешто, моменти. Испаѓа сосема, баш спротивното и баш не убавото. Така. Барем според мен. Така. А колку напорна може да биде оваа работа? Дали имаш доволно време за себе, за своите пријатели? Так. Па добро, се што се сака, се се може пред се, ама некогаш сме толку кнап, што еве пак и се надовразам, значи кога отидов лани во Македонски Брод, договорот беше за 2 саата, а ние пеевме цела ден. Од 11 официјално завршивме 15 до 8. Так. Што значи дека некогаш немаме време, ама е пак напорно, да, ама пак сепак наоѓаме време и за пријатели, и за роднини. И се работи сепак тоа што го сакаш. Да, да, обавезно, мислам, тоа е нормално кога човек работи работата од срце, од љубов, не е проблем. Ништо не е тешко. Ништо не е тешко, да. А што е следно и што да очекуваме од тебе? Так. Е па следно. Рековме дека има албум. Нови песни. Го очекуваме албумот. Го очекуваме албумот, да. Еве мала најава ќе откријам. Сакам да снимам добар видеозапис со ин продукција од Охрид. Веќе јас бев пред вашата и пред кај вас да бидам гостин, кај нив. Па се надевам дека со Господ напред ќе се оствари тој сон. Така, се надевам и ние. Благодари ми. Тони, што им посакуваш на тие кои што сакат да започнат да се занимаваат со музика? Што е, кој е твојот совет, Тони? Јас секогаш го кажувам, еден совет ми е, мене лично, значи, без разлика кај да сум, да си ја почитуваме македонската староградска песна, значи, да не бидам погрешно разбран, ни треба и ново компонирани, тоа се сложуваме сите. Ново да се продолжува од генерација. Да, традицијата се продолжи, привидеки ние сме си македонци и не сега покојни Баде, Васка Илиева, Александар Сариевски, ги нема да умрат песните, така. Кој што се починат и они повеќе, меѓу нас не се, да земиме да го фрлиме, јас често кажам, да го фрлиме во ќош и да се заборави. Јас, еве, и јас сум млад, и помладите од мене, да се негува. Така. Сепак, тие сме си ние, македонци сме си
јас мислам една убава порака ќе дојде до сите луѓе кои што ете ја сакат па, па без разлика и да не се пејачи. Така. И да не се занимаваат со музика, да, да ја слушаат и понатаму, пошто ние сме си тие и треба да си се чуваме, да си се држиме. Така, песните треба да останат. Треба да останат, да. А што упатуваш до нашиве гледачи? Епа, еве, голем поздрав до нив. Јас си поминав многу убаво, значи предходно кажав, и сега гледајте рано наутро, сварно интересна емисијата. Значи, јас преку интернет вака ве следам, и чест ми беше и задоволство што сум денес тука. Иако имам многу аражмани, али одвоив 2-3 часа да дојдам. За нас. За вас, да. Така да гледате, навистина е интересно. Мислам, нема да се покајате. Ти благодарам за убавите спорови. Молим. Ја сакам да се благодарам за одвоеното време, што беше мој денешен гостен во студиото на Рано наутро. Ти посакувам многу успех, исполнување на секоја твоја замисла. Ти си навистина позитивна личност и навистина го заслужуваш најдоброто. Така да само напред. Благодарам. Поздрав уште еднаш до вас. Поздрав до целиот тим на Рано наутро и до вашата телевизија. И мене ми беше чест и задоволство. Па ќе се видиме уште една прилика. Така, го очекуваме твојот албум. Секако. Ти благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието кое што го преследивте нашиот разговор со Тони Уцевски. Се надевам дека ве расположивме, а одиме следно со нашава рубрика во продолжение ќе слушнате неколку места кои се полни со чуда и мистерии. Кои се тие места? Хајде да ги дознаеме. Go!